Добар ден. Јас сум Марко Трајков од претпријатието DataLab и денес ќе зборуваме на тема како единствениот бизнис софтвер ја олеснува работата во финансиите и сметководството. Со права и моќна алатка ќе имате полесен пристап како и полесен преглед на целосното работење во една голема корпорација со поголем број на вработени како и со представништва надвор од нивните земји. Ќе зборуваме за тоа како би дошле полесно до централизација на вашите податоци, како да створите подобра контрола на клучните показатели на работењето на фирмите, начини на кои што можете да заштедите време како одговорно лице за финансии и сметководство, меѓутоа и начини со кои што можете да им заштедите време на вашите колеги кои што се вработени во другите ваши представништва на корпоративно ниво. Значи, денеска главна тема на овој вебинар ќе биде централизирано, автоматизирано и контролирано работење со помош на моќната алатка Pantel. Како интегриран деловен систем го олеснува работењето со финансиите и сметководството? Што значат интегрирани и централизирани податоци во групацијата? Тоа значи дека сите податоци кои што мајката фирма сака да ги прегледува за сите останати компании кои што се дел од групацијата може да пристапи во секој момент во било кое време. Консолидација на биланси или едноставно и брзо споредување на податоците од едната од другата база. Консолидацијата на билансите значи финансиски податоци кои што се разликуваат од едната од другата база, односно кои што се разликуваат од базата која што е матична во однос на базата во која што се наоѓаат податоците на керките фирми. Концернски извештаи, тоа се концернски шифранти, тоа се шифрантите кои што се употребуваат секојдневно во базите на податоци, односно шифраникот на иденти, шифраникот на партнери и така натаму и така натаму. Брз пренос на податоци во предпријатието или конкретно пренос на податоците од едната во другата база на многу лесен и потполн преглед за на работењето на фирмите од групацијата. Комплетна интеграција на сите податоци помеѓу вашите бази. Што представува брз пристап до податоци на компанијата во групацијата? Тоа представува можност компанијата, односно групацијата, да има преглед врз работењето на сите керки фирми кои што се наоѓаат кои што се дел од самата групација. Тоа го овозможува работењето на исти сервер, односно поставувањето на сите бази на исти даден сервер и следење на сите извештаи како што се контокартици, отворени ставки, приливи, одливи и така натаму и така натаму. За сето ова да биде возможно, потребно е базите на податоци на мајката фирма и на керките фирми да бидат на иста верзија. Затоа Pantel не возможува на доградба на сите овие бази во исто време во на исти верзии. Едноставна консолидација на билансот на успех, односно на билансите. Често се случува податоците кои што се наоѓаат во финансии во едното и другото предпријатие, во керката и во мајката фирма, да видат, односно да не соодвесуваат едни со други. Затоа Pantel дозволува брза и сигурна изработка на консолидиран биланс за сите поврзани предпријатија, како и за сите компании кои што се наоѓаат на истиот сервер. Ќе покажаме сега еден пример како тоа се прави. Значи, за да можеме претходно да направиме консолидација на билансите, првично треба да направиме врска помеѓу базите на податоци на мајката фирма и на керката фирма. Тоа го правиме во Pantel, во полето подесување, програм, администраторска конзола. Потоа го расчленуваме менито подесување, истото го правиме и со менито предпријатие и пристигнуваме до менито поврзани предпријатија. Во менито поврзани предпријатија, во полето поврзани предпријатија на ниво на позиција, како што можете да забележите, го имаме предпријатието со кое што сакаме да ги консолидираме нашите податоци. Значи, првично мораме да го забележиме типот на сервер, потоа мораме да забележиме за кој е серверот, односно името на серверот, за која база на податоци станува збор, каков е видот на удели помеѓу предпријатијата, во нашиот случај нашиот удел е 100%, и исто така е многу важно да го забележиме корисникот и лозинката. Морам да напоменам дека корисникот и лозинката важат само за консолидацијата на податоци. Значи, ова не се корисник и лозинка кои што важат за пристап во Pantel. Откако ќе направиме линк до серверот,
Во долниот дел ќе ни се појават документите во кои што се случувале трансакциите во дадената база, односно во базата во која што работиме во моментов. Значи, секогаш почетниот налог се наоѓа на различно место, додека останатите налози кои што се случувале трансакциите и се случуваат, се наоѓаат во посебен дел. На десната страна ќе ги видиме контата кои што сакаме да ги синхронизираме, односно консолидираме. Како што може да приметите, истите тие конта се пренесуваат и во табот конто замена од земања. Во едната колона ги имаме нашите конта, во другата колона ги имаме контата кои што сакаме да ги консолидираме во базата на керката фирма. Од десната страна исто така се пренесуваат истите. Понатаму продолжуваме за да ја завршиме синхронизацијата, односно консолидацијата на билансот, мораме да пристапиме во модулот финанси, извештај, консолидиран биланс, документ консолидиран биланс. Во овој документ ќе забележиме дека откако ќе креираме глава на документот, ќе забележиме во период филтер, односно датумски период за кој што сакаме да ги консолидираме податоците. Во табот предпријатија можеме да го забележиме, да ја забележиме позицијата која што се наоѓаше во поврзаните предпријатија, односно тоа не докажува дека ние поврзуваме, односно консолидираме податоци со фирмата во колоната субјект која што се наоѓа во дадената база на податоци. Кликнуваме на собери податоци, откако ќе се соберат податоците, можеме да пристапиме и да видиме каква консолидација е направена. Конкретно пристапуваме во поединечни податоци и гледаме податоците на нашата база и пристапуваме во консолидирани податоци и забележуваме кои податоци се имаат консолидирано и на кои конта. Со тоа, консолидацијата, односно процесот на консолидирање на билансите или вредностите и сумите во налозите се точни и завршени. Продолжуваме понатаму. Централизирано управување со шифраниците. Конкретно, централизираното управување со шифраниците предпоставува синхронизација на податоците кои што ги имаме во контент план, шифраникот на иденти, односно шифраникот на партнери. Што значи ова? Ова значи дека не мораме дополнително да пишуваме одредени шифраници повеќе пати во дадени бази кои што се наоѓаат на исти сервер и кои што се дел од корпорацијата, туку е доволно да ги запишеме само на едната датабаза и потоа да ги пренесеме во останатите датабази. Сега ќе покажеме пример како тоа можеме да го направиме. Значи, пристапуваме во администраторската конзола, меѓутоа сега го наоѓаме полето база на податоци, го рачленуваме и пристапуваме полето увоз и извоз на податоци. Во полето увоз и извоз на податоци, првична работа што мораме да ја направиме е да забележиме дека да оштиклираме полето дека ова е основната база за синхронизација на концернските шифраници. Во левиот дел ги гледаме шифраниците кои што би сакале да ги синхронизираме. Во десниот дел ги гледаме базите на податоци во кои што сакаме да ги синхронизираме дадените шифраници. Кликнуваме освежи и по автоматизам Pantheon и серверот во заеднички процес ги синхронизираат податоците во едната и во другата база. Понатаму продолжуваме со флексибилност при промена на работните места на вработените. Значи, кај големите корпорации постојат нели поврзани субјекти кои што во даден период имаат зголемување на обемот на работата, односно зголемување на нарачките за нови производи. Тоа значи дека имаме зголемена потреба за вработени и за работници кои што би биле вработени на сезонска работа. Pantheon ни овозможува да можеме да ги пренесеме овие вработени, односно да ги креираме, да креираме персонални мапи за овие вработени само во една од датабазите, додека во другите датабази можеме истите да ги пренесеме многу лесно. Да видиме пример. Пристапуваме во модулот кадри, персонални мапи, каде што ни се отвара интерфейсот на персоналните мапи. Во полето волшебници пристапуваме на пренос на работници помеѓу предпријатија. Добиваме интерфейс кој што ни кажува дека работникот со дадено име и презиме сакаме да го пренесеме во одредената
дата база. Од десната страна ја забележуваме дата базата на која што сакаме да ги пренесеме податоците, а од левата страна ги забележуваме кои податоци сакаме да ги пренесеме. Кликаме на пренос, сепак дата не. Кликаме на пренос. И ќе добиеме порака дека податоците за дадениот работник кој што го имаме во определената база е креиран и во базата на податоци на мајката фирма или на другите керки фирми кои што се наоѓаат на истиот сервер со дадената дата база. Доколку сакаме, по овој случај или овој пример можеме да го повториме на сите вработени кои што би ги креирале во дадениот период кога е големен обем на работата сезонска. Завршена е операцијата, можеме да исклучиме, автоматски овој работник е креиран и во другата дата база. Што можеме да заклучиме? Со оваа презентација можеме да заклучиме дека со помош на Pantheon можеме да имаме и контролирано работење на податоците помеѓу два поврзани субјекти. Мораме да споменаме дека сите презентирани предности се меѓусебе имплементирани, испреплетени и поврзани и прават еден комплексен систем кој што им дозволува на компаниите да си олеснат својата работа. Најголема предност е можност за потполн надзор на сите податоци и изработка на извештаи за целата групација по ваша мерка. Ви благодарам на вашето внимание.